веќињата кажа дека во Македонија е пронајдена нова пештера, така и во Македонија е пронајден нов млад талентиран пејач. Тоа е, значи, Дарко. Дарко ни доаѓа од Кичево. Дарко е дојден тука со намера да испромовира CD. Мислам дека доволно ја зборува. Повели, Дарко. Здраво. Значи, уште еднаш да кажам дека овде во Звон се осетјам исто како дома. Некако зачестија моите гостувања овде. Така да, денеска сме дојдени со повод да испромовираме CD-то, како што веќе кажа. Песната, последната песна од Охридски трубадури, моја најмила. И да поразговараме за досегашното моје постојање и работење. Така, значи, Дарко настапи на Охридфес со песната «Моја најмила». Импресии? Импресиите се позитивни. Значи, од Охрид ни останаа само убави спомени, прекрасни моменти на дружење и забава. Песната беше доста забележана. Значи, доста добро котираше. Гледаноста е голема и по интернет страниците, и по радијата. Значи, сите што досега имаат слушнато, даваат добри оценки, добри коментари, така да се надевам дека војнина може уште по-добро да помине. Супер, значи, Дарко има и, колку што сум јас запознаена со твоето досегашно појавување, имаш и спот. Да, имам спот, тоа беше во почетокот на мојата кариера, 2007 година, изработив спот за втората моја песна, «Замолчи». Спотот го работев на неколку локации во Прилеп. Спотот беше промовиран овде, во македонската телевизија и надвор од Македонија, на некои телевизии во Бугарија. Така да помина доста добро, песната беше доста вртена по нашите топ листи. Задоволен сум. Така. Млад, скромен, амбициозен. На вистина. Дарко, значи, прекрасно изгледаш, тоа морам да го пофалам изгледот. Кажи ми, некој дали се грижи за тебе? Дали воопшто, или само по себе си така природно прекрасен? Да. Само по себе е тоа. Значи, Дарко е студент на факултетот за туризам. Со самото тоа ни кажува за неговото познавање за географијата и екологијата. Колку Дарко се грижи за екологијата? Па, околу екологијата, значи, не знам што би кажал. Засади дрво, може би сега на ден на дрвото. На ден на дрвото засадивме дрво, кај мене во Кичево. Сега останува уште да се грижиме за тоа дрво. Дефинитивно. Значи, Дарко, со песната «Моја најмила», дали евентуално песната има некаква посвета? Па, до сега не. До сега не? Да. Ке ја посветиме? Може после емисија да ќе видиме. Добро, супер. Значи, да го погледнеме Дарко со песната «Моја најмила» и со двајца придружници во позадина, кои што мора да ги поздравиме, двајцата танчери.